Благодарам, претседателе. Почитуван Здравев, три работи само. Вие имавте и убаво образлагање на комисиската расправа која што траеше поприлично долго. Сакам да се прецизираме околу три работи. Првата работа е дека јас како човек, како пратеник немам проблем кој судија ќе го води судскиот совет. Давам поддршка за реформи. Јасно и гласно тука да барав зголемен буџет, бидејќи ви го намалија буџетот, сакаме право и правна држава, тоа е, не оди едно со друго. Значи, и трето, морате како судии, како фела, да ја зголемите довербата на граѓаните во вашата работа. Да се извадите се од таа дневна политика. Бидејќи, како што кажав и во мојот говор, некој тука се чувствува повикан да брани актуелната власт, а не разговараме за неа, разговараме за судството, па при тоа спомнува бивши, пребивши премиери. Не, тоа е политика, народот може да нема доверба во политика, ама мора да има во судството. И затоа давам поддршка за реформи, ама вистински реформи, а не некои што ќе ги прави од владата на Илинденска. Благодарам.